Не работат директорите како што треба, меѓутоа конечна одлука ќе видиме, ќе донесеме. Немаме некоја конечна одлука. Дали за Козле има таква индикација? Па секако дека има, секако тоа е јавна тајна. Ќе смените ли директорката, зашто менаџерството некако не е добра страна? Ќе видиме. Министре, јас сум сопругот на доктор Веселинка. Ме познавате, најверојатно се сретнавме. Би сакал да ве прашам, најкуц сум, пријател. Би сакал да ве прашам, сопругата моја доби отказ. Сеа што е добиен отказ? Сеа што е добиен отказ. Ова ја на 20, ми испратија, да, да ви кажам само. На 23-ти овој месец, она беше на работа. Нејзе е отказот од 23-ти. Значи, ме интересира, и има комисија кај што треба и она да даде изјава. Ни изјава има дадено, ни ништо. Многу ме интересира. Верувајте. Јас, мене синоќа ми беше испратено тоа. Сега ќе видиме, ќе одлучиме. Значи, криминал, кривични работи има. Значи, не... Криминал не знам дали има, меѓутоа има, министре, верувајте. Ќе видиме, ќе видиме. На 23-ти беше на работа на бронхоскопија. Значи, на 24-ти добива отказ, односно на 23-ти го добива отказот, а она на 24-ти е на болување. Јас добив Она е на болување, Јас синоќа добив писмо дека е дадено отказ, меѓутоа дајте ни време да веднаш Значи, ве молам. Ќе ве известиме сите. Значи, без работа остана сопругата. Не, не, нема да остане без работа, сигурно. Ако не згрешила ништо, сигурно. Значи, она не згрешила, прашајте ја госпоѓата. Сигурно нема да остане.